Ако во 90-тите беше помодарство подруми, гаражи и соби да се преадаптираат во дуќани, за да се фати чекор со пазарната економија, две децении подоцна работите се движат во спротивна насока. На брзина изградените деловни просторчиња се президуваат и затвораат, за да се вратат на првобитната намена. Оваа појава сѐ уште не заземала масовен замав, меѓутоа, штом деловниот простор ќе се оданочи соодветно, сѐ ќе се случува многу брзо. Тоа што пазарната надвладеа над договорената економија на многумина им ги отвори развојните можности, но има и такви кои на почетокот се залетаа, а подоцна се изгореа од немилосрдните пазарни законитости. Евиденцијата во оваа сфера вели дека за 4 години во општина Кочани, заедно со помалите кои произлегоа од неа, згаснале околу 500 фирми, а се отворени помалку нови. Причините за тоа се во строгите проевропски закони кои го третираат бизнис секторот, но и изострените услови за стопанисување во рамките на глобалната економска криза. Дел од бизнисмените коментираа дека било лесно да се биде газда додека се крчмеше општествениот капитал, односно додека се прелеваше од големите социјалистички фирми кај новопечените милионери. Кога стекнаа таквите извори за богатење, поголем број од нив едноставно пропаднаа. Сега таквите времиња веќе се